Во името на нивната слава, во името на вечната памет на сите тие што го положија животот за Република Македонија, ве повикувам на едноминутно молчење. Слава им! А сега мирно, достоинствено, онака како што замислил организаторот на овој протестен марш, а тоа е Здружението на бранители БЕДЕМ, да покажеме дека стоиме секогаш зад потребите на нашата единствена татковина, Република Македонија. Собрани сме овде пред великанот на македонското минато, историско минато, да им оддадеме чест и почит на загинатите бранители во Куманово во последните неколку мигови. Ој, Македонио, кај ти е без нас алот? Некаде во 90-тите, кога прв пат имавме можност да јавно обзнаниме дека ќе имаме македонска војска, дека ќе имаме македонска полиција, некои не само што не веруваа, туку мислеа дека тоа е наша некоја неостварена фантазија. Е, токму тие денес маваат камења и секакви други предмети по македонската полиција, по македонската војска, по македонските бранители. Е, почитувани граѓани, сите ние овде сме собрани да ја потврдиме нашата верба дека Македонија, дека македонскиот народ заслужува да има своја држава, своја војска, своја полиција. И токму тие бранители на Република Македонија секогаш ќе стојат на бедемот, односно на браникот на татковината ни. Почитувани, ве замолувам да сите достоинствено, смирено, присебно, во чест на сите загинати бранители во новонастанатите премрежја во нашата држава, со нашето држење и однесување покажеме дека немаме друг избор освен Република Македонија. А сега, организаторите на овој собир, на овој протестен марш, претставниците на Здружението БЕДЕМ, ги повикувам да го предадат почесното знаме на Република Македонија на претставниците на Република Македонија во знак на благодарност кон нив и нивната самопожртвуваност за нашата држава. Претставници на бранителите БЕДЕМ, повелете. Благодариме, херои! Благодариме, херои! Благодариме, херои! Почитувани струмичани, почитувани граѓани на Република Македонија, почитувани гледачи сите што го гледате ова, сакам да ве информирам дека зад мене се претставници на Здружението бранители БЕДЕМ, кои што во 2001 година беа на браникот на татковината ни. Чест ми е и гордо да кажам дека тогаш, во таа 2001 година, на браникот на татковината бев и јас лично, и еве сега, денес, со еден мирен марш, не е тоа протест, тоа е еден мирен марш кој што го организираше Здружението на бранители Бедем, сакаме да им оддадеме последна почит и чест на загинатите бранители на Република Македонија во конфликтите во Куманово пред некој ден. Немавме друга никаква цел, освен да им оддадеме почит на бранителите, да им укажеме на сите граѓани на Република Македонија дека не треба воопшто Македонија да води грижа за себе, затоа што секогаш ќе ги има бранителите кои што во било која ситуација ќе се мобилизираат за да ја чуваат и зачуваат.